Поздрав до сите, повторно се враќаме со овие наши видеоанализи, да ги наречам ако може така, и со нашите типови, предлог типови за натпреварите од светското првенство, после синоќешниот ден одмор, прв ден за одмор од почетокот на светското првенство. Повторно денеска натпревари, два натпревари од осмина финалната фаза. И повторно тимот на кладење.мк ќе даде свои предлози, односно во овие видео анализи ќе даде и типови за денешните два натпревари. На програмата е можеби дербито на осмина финалето помеѓу Франција и Аргентина, ако не дерби, сигурно еден од најпривлечните натпревари за вас, меѓутоа и за речиси целиот свет, целата фудбалска јавност. И во вториот натпревар Уругвај Португалија од 16 часот играат, како што кажавме, Франција и Аргентина во првиот осмина финален натпревар на Казан арената во Казан, стадионот на Рубин Казан. По, би рекол дека е доста тежок натпревар за типување, иако некако сите, како да отпиша Аргентина, сите надежи, сите се надеваат на победа на Франција. Гледам дека и облозите највеќе ваши се на победа на Франција и на елиминација на Аргентина. Меѓутоа не можеме со целост да се сложиме, иако Франција е фаворит, мислам дека Аргентина нема да се предаде така лесно. Ако одигра Меси на високо ниво, мислам дека може да ги повлече своите фудбалери. А Франција, ако Франција, уште на почетокот на светското првенство, на првата видео анализа кажав дека е мојот фаворит за освојување на златниот медал. Очекувам да помине денеска. Меѓутоа, сепак ќе потенцирам, не лесно, како што сите очекуваат и најавуваат. Впрочем, и коефициентите го потврдуваат тоа, од 3,75, 3,80 за Аргентина, сега околу 3,40 коефициент, а пак за победа на Франција од 2 рипна на 2,40. Така да очекувам еден тврд натпревар, можеби победа на Аргентина, но ја би играл со дупла шанса кец икс, ако сакате поголема добивка, може да пробате кец икс и гол, гол. Ништо чудно да биде 1-1, па да гледаме продолжение. Така да, конечниот тип за овој натпревар е кец икс и гол, гол. Мора само да потенцираме тоа дека во Франција нема да игра Менди, кој што е повреден, а пак во Аргентина се очекува да има неколку промени, особено по оние натписи во медиумите, во кои што беше кажано дека уствари селектор на Аргентина е Меси или пак Маскерано, а не тој што треба да биде. Сепак ќе видиме како ќе се одвива ситуацијата и во секој случај очекувам кец икс и гол, гол. Одиме понатаму со вториот натпревар во терминот од 20 часот во вечерниот термин на Фиш Олимпик стадионот во Сочи. Еден одличен стадион, според мене најубавите стадиони на ова светско првенство, играат Уругвај и Португалија. Португалија, Уругвај, Португалија е фаворит според букмекерите, 2,87 коефициент, за разлика од Уругвај, за кого коефициентот за победа е 3. Меѓутоа, интересно, 2,87 е коефициентот и за икс и е во опаѓање. Токму иксот мене највеќе ме привлекува на овој натпревар. Двете репрезентации играат тврд, дефанзивен фудбал. Португалија не покажа ништо посебно на сите натпревари во групата, освен на тој прв натпревар со Шпанија, каде постигна три гола, меѓутоа има среќа, мора да признаеме. На вториот меч со Мароко едвај победија со 1-0, а Мароко беше многу подобар противник. И во последниот дуел се спасуваа дефинитивно, до последните минути трепереа нивните срца против Иран. Ако Иран дадеше гол од тие две-три шанси на крајот во последните моменти од натпреварот, сега ќе го гледавме тука Иран, а не Португалија. Мислам дека нема да има толку среќа како на Европското првенство и мислам дека денеска ќе испаднат. Уругвај не прими гол во првата фаза од светското првенство, забележа три победи, 1-0, 1-0 против Саудиска Арабија и Египет и 3-0 против Русија. Дефинитивно имаат цврста одбрана, одлични поединци во нападот дуото Кавани Суарес, во средниот ред во многу голема ѕвезда, мислам дека прераснува Бентанкур, така да очекувам дефинитивно еден цврст натпревар, малце голови и конечен мој тип 0 до 2 гола, 1,45 до 1,50 е коефициентот за оваа игра. Меѓутоа, ако сакате малце поголеми коефициенти, ако се малце похрабри, може да одиграте и кец икс и 0 до 2 гола, би дошло некаде околу 1,70 коефициент за овој тип. Тие се, значи, официјално нашите типови за денеска: Франција, Аргентина, кец икси, гол, гол и Уругвај, Португалија, 0 до 2 гола. Се надевам дека ќе бидеме успешни, па со ново видео се гледаме во текот на утрешниот ден. До тогаш, поздрав!